Dobar dan, počuvane dame i gospoda. Eve, dojede vreme za ušte jedna emisija Vozenje so Vučić. Ostanete na 1 TV, gde ti sega sleduvate reklamite, našto pomagateli. Jas da se podgotvam i vedno se vraćam, počuvame, bidete tuka! Ви го представувам Диаврон 600, најбраниот додаток во исхрана кој направи вистинска револуција низ македонските аптеки. Специализиран е за диабетичари, а допренесува за разградување на шекерите во крвта. Помага за нормална циркулација и при отежното движење, за одржување на нормалната функција на нервниот систем, како и намалување на чувство на замор и слабост. Моето брашно, веќе неколку години со нас, најквалитетното брашно во Македонија. Елит кафе да се ги поздравам со најголемата наградна игра во Македонија. Секоја втора кесичка е добитна, доделуваат многу награди, меѓу кои апарати за домакинство и бела техника. Сано сокови. Една од најстарите фабрики за производство на сокови, што децата најмногу ги сакаат. Бучен Козјак, број 1 производител на најквалитетно кисело млеко во Македонија, дефинитивно тоа, јас ви го гарантирам. Избран од населението и препорачано Сдружение на педиатрите во Македонија за сите новороденчиња. Савана Турс, туристичка агенција на која најмногу ви верувате, ве наградува со ваучери во вредност од 5000 денари. Тонус Леб, леб на иднината. Тонус е леб без брашно, идеален за здрава исхрана, погоден за луѓе со нарушено здравје, за болните од диабетес и анемија. Добро дојдовте, драги мои, во втората емисија од двете. Овој гостин до мене, Марк Де Јонг, македонскиот белгијанец или белгискиот македонец, како што сакате. Пола таков, ама колку што гледам, поеќе го влечена буквата М. Македонијон, така ли? Македонија, да, Македонија. Македонија, да. Денеска ќе имаме шанси, онаа што го слушнавте вчера, тоа е малку да го запознаеме подетално, бидејќи нема многу емисии кај што Марк сакал се да се искаже од кај дошол, од кога, од како е во Скопје и така натаму. Е, оваа втора емисија, Марк, почнуваме со некои специалитети. Што ќе ни ги направиш ти, што ќе биде тоа за денес? Пан из емисијата ќе позборуваме и за други работи. Океј, одлично. Да ти кажам право сега денеска да готвиме надвор пред автобусот. А топ е, одлично. А супер е. Што можеме да готвиме надвор? Нешто лесно, брзо. Имаме тука и плинска. Кинеска кујна. Кинеска кујна, тоа е нешто што оди брзо, многу здраво и многу вкусно. Така. Ете тоа, ќе готвиме пилешко со неколку свежи наменици што ги имаме. Имаме тиквица, имаме прас, имаме кромит, имаме малку, како да кажам, дјумбир. Да, има флук негде, ама не знам. Макдонос имаше? Има Макдонос, имам и сусам мешано така. Супер ќе види. Со кари, со све ќе видиш. Чекај, полека, ќе го готвиме. Може? Може, почуваме. И објаснуваш, Марк, така? Да, ова ќе го... Јас може да се тргнам малку, за да гледаат нашите гледачи. Да се стопли малку тавата, оти малку има ветер, така да има, да дојде на температура. Дали во ставата ставаш малку масло? Да, ме прво да убаво да се стопли, треба да биде врело, за да брзо обработка. Ајде, ќе почнеме. Ова ти е специјална вок тава? Ова е вок тава, да, специфично за да се готви на кинески. Од тука си ја земал или? Не, ја донесов од Белгија. Да. Се гледа дека овдека нема ваква. Па сигурно има, знаеш, преку сега дуќаните почнува да имат сега во Македонија све што има во целата Европа и во преку цел свет. Да. Ако треба ја да ти помогнам нешто, ќе ти гледаш, јас што правам сега, ќе сечам еден, ќе сечам еден и ќе и ти другиот ќе го сечеш. Добро, добро. Како се држи нож? Да, добро. Пази се гаш на прстите, да нема ногти, да нема и месо. Сабајле ги сечам, знаеш дека ти бути. Океј, добро. Се држи така. И се сечи. Гледаш ти со раката како знаеш да правиш. Почна. Само ти се... Кога си? Не, добро, тука е. Ке ми правиш сега и ти исто? Ке направам, да. Пола, ти можеш да го направиш? Ке направам. Да? Ајде, чекај, ке ги ставиме овде. Еден дел од тиквицата. Повери, Драган. И сечкано е ова, така? Да. Ете, прсите вака. Е, браво. Полека, без ногти, без месо. Какви ногти?
Odlično. Марк, е, па, човекот го бива, а? Браво. Е, шо ти не е тешко да бидиш готвач? Е, па, сега му била мајката. Браво. Малку сум спор, нели, Марк? Не, не, одам, супер, супер, полека, полека, све. Најдобро полека, сигурно, осен брзо и да правиш глупости. И сега ова го ставаш прво негово во октавата? Не, ке го ставиме тука, сите на министри ке ги ставиме тука. Во малите здели шо ги имаме, да. Добро. Ова е лесно, бидејќи е тиквица и мекичка е. Да, одлично. Чека, јас ке ги земам сега, ке ти биде полесно. Сега, дай ми го ножот. Ги ставаме тука, така? Да. Добро. Ситно сецкано, многу добро, брзо се обработува, брзо се печи и пуно вкус останува. Ке правиме сега исто со прасот. Аха, прачи. Прасот, ке ви извадиме малку. Кажи ми, Марк, која готвиш за амбасадиве, да. Исклучиво сакаат нивни јадења? Да, сегаш не се сакаат повеќе јадења што се од нивната држава. Да. Сакаат тоа да го кажат. Кога имаат и најповеќе си... француска кујна. Да. Да. Без разлика која амбасада е, француската е на прво место, така? Француската е на прво место. Знаеш, интернационалната кујна во светот е првата е француската кујна. Втората е кинеската и третата знаеш која е? Италијанска. Не. Македонска. Турската кујна. Турската. Да. Но, е па за тоа има влијание многу со македонската кујна. Тоа да. Една од најдобрите. Да. Да. Ете го сечаме ова. Одам малку побрзо, ама тоа е. Ама ти си знаеш ти таа работа. Супер ми е да ти кажам право, многу сум среќен да ти можам да готвам така надвор. Многу ми се допаѓа. Свеж воздух, супер е. Така. Да. Измешаме и му ставиме малку и кромиче. Имаме прас, имаме тиквица. Кромит. Едно кромиче доволно или? Па ќе ставиме две. Знаеш? Добро. Македонска кујна бара кромит, кромит и лук. Така, така. Во македонска кујна си без готвал това... гулаш? Гулаш готвев. Барат... Тоа се вика повеќе по француски, се вика карбонат. Карбонат? Карбонат, да. Зашто? Тоа е стил, стил на гулаш. Аха. Гулаш го нема со во француски. Со многу кромит. Со многу кромит, да. Многу кромит. И тоа треба се вари многу време. Тоа го рачунаат као унгарска кујна? Да, тоа. Вистинското потекло е од унгарската кујна, да. Точно. Гулаш. Гулаш може да се прави од све, од свема. Не треба да се прави само од јунешко месо, може да се прави од свинско месо, може да се прави од зајак. Зошто да не? Така да, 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 да. Од све. И од мисирка? Од мисирка, зошто да не? Сега мисирка е многу на хит, да кажамо ти. А, еведни дечиња чука. Браво. Марк, збори си ти. Добро. Чепкај се, тука имаме ни дечиња да им подарам нешто. Здраво дечиња. Добар ден. Како? На прошетка? Да. Како се викаш? Езно, чичко Драган, имаш чоколади, бомбони, ти. Ениса, све на е. Ајде бе, Ениса, јадеш чоколади. А ти, бе, срце? Не знам, како си да. Еленур, ајде. И за тебе пакетце. Ајде ти, земи го, тате. Добро е, убаво времето. Се гледаме, чао, чао. Одам ја назад во кујната. До кај сме, Марк? Почнува да, да гори. Да, да, го ставим зетино да се топли. Ке го мешаме сега директно, ке го ставиме. Да, да, пази да не... Океј, добро. Мали пачиња пилешко. Прво тоа се става? Да. Мевце? Да. Мевцето треба малку повеќе време за да се испечи. Испечи. Да. Чекај, пази да не ти прска. Е, така. Може, е, супер асистент. Браво. Не можам да кажам еден аплоз за Вучич, ама иде. Нема аплоз. Така. Во вок тавата многу побрзо се пржи, многу побрзо се обича, да, така? Точно, да. Осем тоа значи. Која е тајната на оваа вок тава? Тајната на тавата, гледаш, како е направена. Тоа го мешаш на милиметри внатре, мешаш и тоа става шапакот, се враќа и му дадава пака и пареа и се тоа. Да. Сега треба да го мешаме малку. Да, јас ке го мешам. Повели, ајде, асистент. Да, нормално. Ке му даваме малку. Солца. Сол. И тоа крупна. Да, крупна сол.
имаме биберов, не специфичен бибер, што доаѓа од Непал. Тимот бибер, многу добар вкус му дава. Уште и сечуан од Кина. Добро. Браво. Ке му ставиме и малку и кари. Тоа посебен вкус му дава кари. Многу добар вкус ова има. Да. Кари. Ого. Ги испушта соковите. Јас не можам да готвам без буковец. Обожавам буковец. А, ти кинешко-македонски фин ти правиш. Ќе му ставиме малку повеќе буковец, треба да лути малку. Лутје, да. Е, така. Па кинеската кујна бара малку луто, они сакаат луто, како што знам. Кисело, благо, луто. Да, да. Ајде, одиме со. Прашче, кромиче, тиквички. Да. Ајде, решаме. И оваа треба, драги мои, да се меша да не ви загори. Е, точно. Не, точно. Фар, точно, точно, така, така, да, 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 точно, така треба. Така е. Сега ќе му ставиме и малку и јумбир. А, од утре кујната на Вучиш, ќе викаме, како автобус, какви вакрочи. А, ќе снимаме пред автобус, ама ќе готвим. А ти си добар учител, а? Јас сакам се да научам од најдобри готвач. Абе, тоа глеш, тој избор не го сакам. Најдобрите, најдобрите, нема најдобри. Сите сме добри. Сите готвачи си готват на свој начин и се добри во нивната, така кажам, добра, област. Добра, ама да, искуството нивното... си го прави своето, така? Да, да. Ето. Да знаете какви мири се испушта, тоа е многу добра работа. Така, малку. Ще му ставим и дюмбир. Опа. Аха. Не многу, така? Да. Топ, топ, топ. Доволно е толку дјумбир? Доволно, доволно, доволно е. Имам овде и лайм, тоа е специфично, тоа вкус малку на лимон. Аха. Тоа се... Е, тоа не го знам. Лимон. Аха. Да. Ги има да се купа тука? Лимета, има, има. А, лимета, мислиш, као лимета, да. Така. Окей, и што ќе ставиме малку... соја сос. Гледајте, домаќинки, како се прави кинеска здрава храна. Соја сос неизбежно во секоја кинеско, во секој кинеско јадење, нели? Да, точно. Така. И уште малку масло. Да се викнам Сузе Спасовска, таа е специализирана за Кина. Све што е кинеско јаде. Да? Да. Па многу добро и се разбира. Колку добро пее, толку добро и знае да готви и... А, и на крај ќе му ставиме малку семки од... Сусам. Сусам од тиква и од сончоглед. Тоа ми е мојата мешавина што многу ја обожавам и што имам посебаш во Македонија. Многу ги го потребуват, може да се стаи и во салати, и во главно јадења, и во десерт, малку подпечено така со шекер. Многу ова добро само се пушта сокови, гледаш? Да. И колку отприлике треба овака да се... О, тоа максимум 5-6 минути, спремно да. Е, глед. Сега уште 2 минути и да. Спремно е, браво. Да. Ке можеме да јадиме? Чекај, имам и уште и мед. Знаеш, оти јас да готвам без мед, тешко. Ова ќе биде добро за нашите камермани да пробаат. Ете, да види малку вкус така. Од благото. Има многу добар мед во Македонија. И тоа може да се употреби. Така е, така е. Вуала. Уште малку, ќе му ставиме сега. Марк, кога си нервозен? Кога сум нервозен? Кога си нервозен, на македонски ли го изразуваш гневот или на француски? Да, ти ја направо полезно ми е по француски. Да. Ама никој не те ни разбира, па така да убаво ти. Полезно ми е. Да. А кога си тамо, во Белгија, и кога некој те нервира? Е, знаеш ти, од кога сега сум 5 години во Македонија, некој пати француските зборови тешко ми доаѓа. Турку што се научим сега да зборам по македонски, да. И зборите по француски. Ако ќе отидеш тамо, нешто, нема да ти издата некој македонски збор? Не, но, ако отидеш. Пати, 3 пати пребувам во Белгија. Е, па затоа? Добро ми овде, па да. Ова е. Ова е фантазија. Ова е витаминска бомба, драги гледачи. Боли од ова нема. А мислам браво, браво, Марк, браво. Сакате да пробате?
Ке пробаците, нормално. Сега треба да се... Ебо, сега добре. Супер. Ја, мислам, да, спремно да, готово. Готово? И од око знаеш, Марко, така? Па да, ми се гледа така. Да, све е спремно. Уште крскат Марко зеленчукот и све. Топ, можеме да јадиме? Можеме да јадиме, а при тоа ќе збориме, важи? Добро. Со возраста кај многу мажи се појавуваат проблеми со простатата. Често будење со неочекувана потреба за мокрење, слаб глас, болно и отежнато мокрење. Ако се тоа ви е познато, земете го новиот Простамакс за максимална заштита на простатата. Простамакс содржи ефикасна комбинација на три екстракти со максимално дејство и селен. Тие го помагаат намалувањето на зголемената простата и ја намалуваат потребата од често ноќно мокрење. Простамакс, максимална заштита за простатата. А да, и придонесува за зачувување на сексуалната активност. Од Фортекс. Пролом вода. Клинички е докажано дека значајно придонесува за подобрување на состојбата при заболување на органите за варење. Пролом вода. Дар од природата. Неверојатна наградна игра на Елит Кафе. 330 дена, 330 вредни награди. Погледни во кесичката и очекувај една од 110 телевизори, 110 микробранови, 110 велосипеди, термоси, електрични гезвиња и 5000 други награди. Епа, на здравје кафе со Елит Кафе. Добар ден, деца! Дали сакате да видите магија? Шоу! Производи на Буџан Козјак стига препарачани од сручење на педиатри на Македонија. Буџан Козјак, следи ја деталинката. Ова е мојата причина поради која готвам. Која е вашата? Хотел Тино, сместен во идиличниот пейсаж на населбата Свети Стефан. Хармоничен спој на смирувачкиот амбиент на Борова шума и прекрасното синило на Охридското езеро. Ке дојдете како гостин, ке се чувствувате како дома. Пакувај се, одиме во Турција со Савана. Од мај до септември All Inclusive во Анталија од 245 евра и Ultra All Inclusive од само 336 евра. А може и кушадаси, 9 ноќевања со превоз за супер цена од само 145 евра. Каде ќе одиш ти? Закажи во Савана и пакувај се! Синоним за репрезентативно угостителство. Хотел Сириус Струмица. Модерни и удобни соби и апартмани. Кристална сала за свадбени свечености. И најсовремено опремена сала за конгреси и семинари. Хотел на новото време. Хотел Сириус Струмица. Пролом вода. Клинички е докажано дека значајно придонесува за подобрување на состојбата при заболување на органите за варење. Пролом вода. Дар од природата. Скопје нема мајстор, нема молер, каков што си ти. Еј, браво! Зелено, ступот црвен, браво! Кремастот зидот, браво! Браво за мајстор! Фала газда, ама не е до мене. Браво за браво! Газда, со ваква боја и пејачов може да фарба. А што ти е тебе бојава на устата? Ами не ли ми рече проба да пробам? Не пробувајте, верувајте, хромос светлост. Пред
некој си месец дена, нашиот пријател Горан Алачки имаше роден ден и те викна во Берово, во хотел Манастир. Ја, за жал, не можев да дојдам, бидејќи се погоди слава. И морам да отидам, да, за жал, велам за жал. Како си поминавте? Одлично, одлично. Човекот е, како да кажам, еден дел од културата, мислам, од Македонија. Човекот е прекрасен, мајстор во својот занајд. Тоа, тоа. Како свири по... Тоа воопште не да некој дискутираме. Да, да. Затоа многу се разбираме. Јас сум мајстор во готвењето, он во свирењето. Он е мајстор за неговото, ти си мајстор за твоето. Измислите еднаш да направиме нешто, да онда свири по измегу време што јас ке готвам. И да видиме што ке... Што ке испадне во цепата. Ете така, е. Тоа е една идеја, може ке се направи ке видиме. Може, може. Го зборевме. Ако го правите, ако е за камери, тука сме. А па, добро, ајде. За да го овековечеме тоа. Да, супер. Така. Ајде. Со кого од македонски ве готвачи највеќе се дружиш? Јас со сите, па Никола ми е колега, да кажам, со него са. Сите. Овој од Камник, како се викаше? Тоа е Никола од Камник. А овој другиот од кај беше од Гостивар ли, од кај беше? Има од Екилибриум, ше Бобан Симоновски. Да, да, тој. Има и пуно, има Дејан Карапев, има пуни. Но одите на натпревари од Македонија, по колку луѓе одите? Јас да ти кажам право се откажав такова, тоа не можам више. Јас ама кога за... одевте инаку? Кој годевте, одевме по 5-6-7 така бевте екипа, да. Бевте ли тогаш еднаш во Црна Гора, кој имаше едно... Имаше во Црна Гора, бевте во Боснија, бевте во Макарска, во Хрватска, секаде бевте. И секаде, која ќе дојдете? Растурате. Растурате, да. Па да, сите земја, сите медали, сите најдовите медали. Ви бараа ли тавче гравче во Хрватска? На секогаш готвевме македонска вечера после. Да. И сите беа подушевени. На вистина, македонската храна е нешто што ги собира луѓето. Ако е нешто по-лесно да се готви, да кажам, ама е вкусно. И сите околу маса, македонско вино, македонско јадење, после зурла, тапан, ајде, одиме. Марк, ти живееш во... Ја живеам во Сопиште. Во Сопиште. Да. Како? Убаво ти е тамо? Прекрасно, прекрасно. Куќа имаш, предпоставувам. Да. Прекрасно. Тоест, ти кажа ти дека имаш куќа со базен, со тоа. Си правиш ли надвор скарички такви барбекју? Кога е убаво времето, зборам, кажам... летно време, така. Викаш гости со се дружите. Како го поминуваш генерално времето? Времето го сега за сега го поминувам со сопругата, со децата све. Имам пријатели што ми доаѓаат дома. Ретко ти сега само кратко све, за кратко сме преселени. Ама имаме идеи за понатаму да правиме надвор, скара и такви ствари. Треба, тоа е дел од пак да кажам од македонската менталитет. Така е, така е. Не може да е, гледаш како го ставам, многу лесно за да сите можат да го пробат. Го ставам во чашки, веш, има сос, има све. Сочно е. Од се имаш, брат. Од се има, ете, да. Така е. Не, бибер му стаи во зрна, така? Бибер во зрна, тоа е, тимот, тоа е специфичен бибер, со доја од Непал. Пробај, аха, пробај едно зрнце така. Земи. И... Чуден е, ти? Па чуден? Да. Да вкусот лимон, а бибер да, е. Да вкусот лимон, ти го како се заспива устата, чудо е специфично, ама тоа дава пуно вкус. Браво. Ме тоа го прави од цела кујната, зачините се најважни во кујната. Не треба да ставаш многу, премногу, како не треба да биди и треба да биди доволно, да го знаеш, да го дозираш. Така се кажа по македонски? Да, да го дозираш, да. Добро. Океј. Чекај, ќе го изведам ова. Одиш ли низ Македонија овака често? Низ, например, Охрид, до Иран, било да, каде, надвор од Скопје? Имам две места што обожавам да кажам, што ми се најомилени преку Македонија, е Јанче. Јанче, да, Галичник. Јанче, Галичник и Охрид. Нормално, не и се многу ставам. Много баво место. Има прилика да нам многу пати во Охрид. Минатата година имав чест и задоволство да бидам дел, да кажам, од таја рибната чорба што направиле за водици. Да. Да, за водици. Бев таму ме викна, ја мешав супата и светот беше момент прекрасен. Прекрасен. Што става? Каква риба внатре става? О, имаше све внатре, пенфица, имаше пастрамка. И лосос имаше. Не знам каде има лосос во Македонија, но имаше и лосос внатре. Ја се рекам Белвица, а тој директно Охридски. Белвица. Белвица, не така е? Затоа што Белвица е викаат охриѓаните. Така кажуват? Да, да. А пастрамката не викаат пастрамка, туку риба. Добро. Сакаш да јадеме риба? Ама риба е. А они мислат на пастрмка. Е, па риба е. Е, е риба, да. На најубавите риби што имав да ги прилика да ги пробам, е во еден село што се малку подалеку од, како да кажам, од
Охрид, помираш друга и како се вика уште тој место што е на кај Вевчани? Не, како се вика уште? За Вевчани. Радожда. Е, а, Радожда. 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 Многу бео место таму. Е, вишо иди, немам више. Мислев дека имаше за сите. Е, па, добро, не, добро, некој нема да јаде. Имаме 9, е па 10. Добро, нема врска. Толку сме, колку сме, доста сме, да. Точно. Кажи ми од рибни специјалитети, што јадеш овдека? Знам дека јадеш и морска храна, не да не. Да. Но ти се бендисали пастрмка, охридски крап или било каков крап? Пастрмка обожавам. Елвица, како ти кажав, обожавам. Крап малку ми е тешко. Малку специфично има, има вкус така од земја, Аргентиња. Зависи кој? Кресманското езеро. Кресманското езеро, таа е топ, таа е врв. Сега за жал за другите, многу ги сакат, мене не ми е. Како цветлото ми е нешто, малку знаеш, вкусот истото така. Да. Не ми оди, не ми оди. Еј, ќе пробаме? Што се, ќе пробаме, да. Хајде да видиме. Повели? И се ова, како се вика, кинеско? Да, ова е кинески вок. Кинески вок, пилешко, да. Со 300 зачини. На марковски начин. На марковски начин. Инаку де јонг значи млад. Млад. Така? Марк де млад. Инаку Младеновски. Нормално, ако бев во Македонија, ако се роден во Македонија, бев роден во Македонија, ти си викав Младеновски. Па да, како е? Драги мои, многу добро, ќе вика мојата другарка Адриана. Немаме вино. Она ви многу добро. Чудно, чудно, не се поводи, а? Да, да, така, на брзина, гледаш. Кажи ми за курсевите, заборавам. Сега, осем, после неколку години што сум во Македонија, сакам да го... Твоето искуство? Моето искуство да го, да го пренесеш. Да, да го пренесам на, на други луѓе. Добро дојдени, добро дојдени се сите луѓе. Ако сака да учат француска кујна, имам сега курсови за готвење што правам во јавна соба. Публикум го познават. Имам 8 курсови за готвење по француска кујна. И ќе се продолжи тоа. Кога може тоа? Како иде тоа пријавување? Секој среда треба се пријавуваат во јавна соба, додат таму. Добро. Вара. Доаѓате, имате во самата јавна соба, самата јасна. Да. Mm-hmm. Имате све на Facebook, на сите социјалните мрежи и се тоа. И сакам да го продолжам понатаму со други готвење. Сега е француска. Има интерес? Има, а? Многу. Оти мислев да го правиме само еднаш и мислам оти сега биде два пати недела, оти има многу луѓе што се пријавуваат. Mm-hmm. Има минимум за 12 луѓе и ќе имаме, мислам, ни 12 уште, или 24 луѓе. Луѓето во Македонија сакат да јадат. Има тој начин, ужива, да, да, ужива во јадењето. Се гледа. А Марк, нели мислиш дека македонците малку бргу јадат, не уживаат во храна како французи? Бргу јадат? Кога ги гледам на маса, 2-3 сати остануваат на маса. И кажа бргу јадење тоа. А французите по 5 сата. Да, ама полека, полека со курсови. Овде све масата ти е пуна и јадиш. Ке ти донесе толка втанир во Франција и толка ово мало парченце не се кој ке го видиш. Целето вкус од еден огромен танир што го има овде, да го ставиш во мала порција. И си јадиш така, повеќе порција. Да, си парче месо, 25 евра ова, 25, и гледаш, опа, 300 евра отидова. Разлика голема во цена помеѓу Белгија и за кафаните зборам, не ли? За кафаните, да. А на чудно, за намирниците, знаеш што цената што е во Македонија и што е во Белгија, е многу различна. Во маркети? Да, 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 да. Доматите, краставиците и месото, погледам свинско месо овде во Македонија и во Белгија, цената што е едно евра разлика. Затоа неколку пати чудо се прашам, вистина со стандардот што е овде, луѓето како се составуваат. Да? Боговски. Не знам како прават. Три сати на тераца и... Маджионичари сме. Епа да, тоа е. Ми се научив и на тоа, знаеш. Многу лесно. Ама многу убаво е. Не секој му ќе се јадам уште малку. Многу убаво е ова. Гледаш и, да ви кажам... Треба да го правите дома. Многу убаво е. За нашите домаќинки уште еднаш када повториме што? Да. Имавте прас, тиквица, ставевте малку бјумбир, пилешко месо, пилешки стек, сескано. Се тоа прво пропржено пилешкото месо, додадовне прасот, тиквицата, кромидот, малку дјумбир, маслиново масло, масло од сусам стајв, буковец, имаше кари и семки од сончоглед, сусам и тиква. Изнаењето на Марк. Само тоа. Нормално. Само раката така. Да. Ти немаш да мериш ова како што ќе ти каже на прстокот толку ставаш, така? Знаеш ти многу пати го готвам, не ни пробам. Знаеш дека е толку доволно. Мирисам, пиво, оке, мислам ти е доволно. Сол, не готвам многу со сол. Не готвам многу со сол, но ти сол секогаш може да се додава. Кога ставаш многу сол од почетокот, тешко е. Малку сол, ако некој сака посолено, си додава сол. Како ти е? Одлично. Супер, ја? Одлично, фантастично. Ништо не фали. Дали сега бргу си готвил или некој од нашите
видни гости од политичарите ти биле? Не, ја ги очекувам, кога сака кажат. Малку се по... Како да има страф од мојата кој не знам зашто. Зашто? Не знам. Кога сакат може да ме викнат, те готвам за нив. Јас со сите готвам. Јас секогаш кажам, околу маса, исти сме. И треба да уживаме. Најважно е готвач, кога готви така за детањерите да бидат празни. И само тоа е. Кој си, што си, крал, обичен човек, исто е. Браво, гледаш така, напред, Браво, напред, ја толку што зборам, нема ни ништо не јадов. Да. Многу убаво. Браво. Многу убаво. Е, ова е, како да кажам, лапрев. Што? Лапрев? Лапрев. Како се кажа сега тоа? Порција? Не. Празно? Не, не, да. Не знам. Не, околу што сакаш да кажеш, па ја ќе ти кажам. Доказ. А, доказ, колко е вкусно? Ова е доказ, колко е вкусно. А, имаш право. Ете така, тоа е доказ. Имаш право. На крај сме на нашата емисија, колко што гледам, имаме уште некоја минутка, уште 5 минути ми велат камерманите. О, па имам уште време, можеме да јадиме уште едно сега. А, не, ќе оставам за нашите камермани. Ако земе ја и ти, отиде работава. И фали мај нешто за пијање, така не? Е, тоа ни фали за пијање, меѓутоа... Што ти сова за тебе? За мене, ова винце ми оди бело. Браво. Така. Едно македонско, едно вино? Ќе направиме. Одлично, ова оди. Кое што сакаш? Да го кажам. Моите драги се бовинци, да си го поздравам Кире и неговиот брат. Има многу убави вино. Штета што не ми текна, инаку ќе земевме едно шише бовин. Знаеш што се почасти? Не знаеш што тоа? Ти чекаш да направиме уште една емисија може. Така е, така е. Ако имаш бовин, ќе готвиме со бовин. Марк, јас ќе те замолам кога ќе имам некој коктел, а може здравје Боже да имам многу бргу коктел. Кога сакаш? За некои си 20 на луѓе. Со задоволство ќе те викнам. Кај ќе го приправиш, не знам, ама е, до... надвор нека дојдат сега. Или надвор, или да дојдат таму кај нас во двор. Да. Или кај мене? Да направим, или кај тебе. А да? Кај тебе, кога ќе одам, Марк, да знаеш дека ќе ти изненадам еднаш, имам таму едни добри пријатели. Мира и Драган, едно телефонче. Марк, тука сум во моментов, да не си тука случајно. Чисто сакам да видам кај живееш. Јас да знаев, ќе пратев камера, ќе ти го сликав домот, па базенчето, кој е празно. Епа, гледаш, друга прилика за емисија? Да, да, тоа имаш право. За да имаме шанса, зошто да дојдеме. Точно. Така. Драги мои, се надевам дека ви беше интересно со нашиот драг гостин. Значи, ти обожаваш кинеска. Обожаваш македонска? Што ти направи кинеска? Македонска? Сега, пак ти кажам, на тој начин да се готви надвор, кинеска кујна одговара најповеќе. Да ти готвев на македонски начин, утре сме уште тука за да готвиме. Немаме време. Требаше нешто брзо. Дали си правил некогаш за белгиците кебапчиња, ама на македонски начин? Ама, ама на жар? Не го направив тоа. На кјумур? Не, го направив овде, пак ти кажам, со мед, со розмарин, со такви ствари, што луѓето што му е многу чудно, ама многу вкусно. Е, е. Треба ја да го пробам тоа. Не, јас ќе се направам, ќе си купам на скара кебапче, ама само ќе им додадам. Ја ќе додам сос, јас ќе додам сос. Или сос, Марко, треба да се. Марко, розмарин ќе го пробаш. Аха, сигурно, нема да биде лошо. Праше ги бугето што го проба. Добро. Драги мои, тоа беше Марк Де Јонг, нашиот готвач. Направивме две фантастични емисии. Првата емисија се околу него од почетокот, од каде е роден, кога е дојден тука, што прави се тука и така натаму. А пак втората емисија беше за сето оноа што знае да го направи, едното оноа што знае да го направи и што му е специјалитет, тоа е кинеска храна. Јадевме пилешко со кари, со други зачини, да не ви ги повторувам. Јас малку помагав колку што можев. Супер ми помагаше. Гледа како брзина ми нагора. Така. Ми ја си четих вицата. Гледа, камерманите чекат одвај. Камерманите едвај чекаат да завршиме со емисијата. Шамивчињата се кај мене, не се секирајте. Толку од мене. Чао, Марк, ти благодарам. Еден аплауз. Чао, чао, драги мои, се гледаме. Чао.